je dvajca sami i prazni bulevari, po noć da vozi me. Nije dvajca sami. Значи најпрво да ти посакам повторно да вреде во Биксич, секогаш беше чисти задоволство кога разговараме со тебе. Ретко се појавуваш во медиумите и кога ќе те прашаат зошто е тоа така, велиш дека се појавуваш само кога има добра причина за тоа. Денес имаме добра причина, тоа е твојата нова песна, насловена После полнок. Иако сите мислевме дека ќе извадиш песна слична на она претходната, сепак ти и твојот тим изненадивте со нешто што звучи, слободно можам да кажам, светски. Кажи ми нешто повеќе околу тоа. Ти благодарам, баш ми е мило мене што повторно сум заедно со бекстејдж. Па добро, да, после полноќ е нешто поразлично од претходно. Од Вардаре беше претходно што извадив. Таа беше од еден најавен проект Километри кој што ќе се случи можеби понатаму, но поради пандемијата не можевме да го продолжиме едноставно. Сите се трудат да понудат нешто друго, да не е само од она што сме запознаени. Така да нешто мешавина од 80-ти, 90-ти, каде што е споено со модерно. И така да се надам дека им се допаѓа и ќе им се допаѓа и на останатите. Може би некои се двоумат со тоа дека треба се вратам на стариот стил, но тоа е тој стил кој што само е сменет звукот, инако интерпретација и пристап е истиот. Сите против нас се сега. После полнок. Пред да почна пандемијата со коронавирусот, ти требаше да одиш во Америка на турнеја, меѓутоа нели тоа се одложи поради пандемијата. Ќе се случи ли тоа наскоро? Па да, секогаш ние сме во комуникација, релација и со Австралија, и со Канада, и со Америка, и Европа, каде што требаше да се оди. Тие закажани настапи се уште стојат, само чекаме момент кога би било најдобро. Еве, обично сите знаеме дека музичарите во лето се тука, обично се тука во Македонија и периодите каде што и странците, т.е. нашите кои што одат во странство, обично си одат некаде во октомври, предпоставам дека би било ноември, февруари како најдобар момент за турнеја, без разлика ли би било Америка, Канада или Австралија. Тие моменти стојат се уште и одвај чекам да поедам да ги посетам повторно. Каде Владко го наоѓа својот мир? Знам дека градеш викендица во Билица. Дали може би тоа ќе биде мистото каде што ќе бегаш од скупските гужви? Добро, ние таму си имаме по родум, сме од тоа село од Белица. Голем поздрав до сите кои што се оттаму и потекнуваат оттаму. Ние полека си, така, мераклиски си работиме таму си. Да, таму е убаво место на некои си 760-800 надморска височина. Убаво е секогаш, дали во зимно, дали во летно време. Така да тоа е во Кичево и обично и во Кичево, нормално водам кога треба да се смени малку од работа, од гужва, од метеж. Генерално тоа е тоа. Обично, ете, како што знаете дека обожавам спорт, сакам фудбал, играме секогаш 2-3 пати неделно, посебно со близнаците, со Next Time сме играме и така сме едно големо друштво таму кој што функционираме години на назад, играме и се дружиме. Не одам на вдом и куќа, кажи ми како се одлучи на тој чекор? Па не знам, јас одамна си сакав, искрено. Голема пречка ми беше тоа што јас сум во Скопје во стан. И голема пречка и друга е што периодот кога имавме многу концерти и настапи, реално не се ни прибирав дома и тоа ми беше многу страф, реално животинче, не можам да го оставам, да тоа треба нормално си ги одработи тие неколку работи во денот, да го прошеташ од саба или на вечер, на плане, храна, водовар. Но едноставно го начекав на Facebook, ми се допадна како појава, се јавив, го вдомив и си тера. Првото прашање е најчудна понуда за настап. Не знам, од свадба, од крштевка, мекици, такви моменти, па се до тие што сте малце депримирачки, искрено, и за лошо. Имало моменти каде што, ете, и може би не е за на камера се каже, но имало и моменти каде што во друга држава за нешто, за погреб имаше таков момент, дури малце тоа не изненада и не
растревожи, искрено не знаевме како да реагираме, да. Имаше моменти и за исто и за разводи. Да. Искрено може би за некои звучи окей, нормално, но ето и за некои може би не, но реално тие се тие понуди и мора да сме спремни буквално за све и дали нешто треба се прифати, дали нешто не, дали не знам, некоја солуција друга, така да изложени сме буквално на се и се што и треба сме спремни за тоа. Така, на кого се јавуваш, кога се во неволја? Их, па, и веќе подолго време каде што ја функционирам, не страдава, кога обично станува збор за професија, обично комуницираме ние што сме инволвирани во нештото. Пример, од Лазар, од Магдалена, од Васко. Тие се тие кои што најдуваме начин и во арно и во лошо да најдиме решение. Обично и исто така и сестра ми давала многу совети обично за било што, така да блиските луѓе се тие кои што треба да блиските пријатели, пријатели кои што деца се знаеме, така да генерално тие такви моменти ги споделуваш, претпоставувам сите така споделуваат со најблиските. Така, што е она што прво ти го кажуваат оние кои што ќе те застанат на улица? Да се сликаме. Да, па јаве се најтазе беше тоа што одлична ти е песната, браво, продолжи така, или ајде да се сликаме, кога концерт. Не знам кога ќе дојдеш, ако сум од друг град, кога ќе има настап тука. Или ако е познани, кога кафе ќе пиеме, ајде да се видиме, или не знам. Тие се тие работи.